ромите повеќе нема да чекаат друг да им ги реши проблемите. Собираат подписи со кои ќе поднесат граѓанска иницијатива за правична застапеност во сите сегменти на општеството. Реагираат дека дискриминацијата е на исто ниво и потреба големиот број на проекти и донесени стратегии. Вела дека максимата едно општество за сите треба да важи и за нив. 10.000 граѓани ќе застанат за оваа кампања која што ќе гарантираат дека нивните интереси ќе бидат застапени до сите засегнати страни. Нашиот минимум што го очекуваме до 2020 година е правичната застапеност да стигне до 2% кај ромите, а моментално 1,3. Едно општество за сите, меѓутоа со еднакво вклученост и на ромската заедница, вклученост во креирањето и спроведувањето на политиките за сите. Еднакво за сите во спроведувањето на политиките поврзани со состојбата на ромскиот јазик, политиките за вработување на ромите во јавниот сектор и институциите и вклучување на сите позитивни програми, политики, интервенции да бидат одржливи јавни политики. На свеченоста што се одржа во собранието, премиерот им вети законно за решавање на статусот на непријавените кои засега се околу 700. Паралелно со овој закон се менува и законот за матична евиденција, со што ќе се овозможи управна постапка за водење на посебна книга за евиденција на овие лица. Вице-премиерот пак рече дека ромите се најголемата група на граѓани во светот која е присутна секаде, но никаде не е доволно прифатена и заштитена. Проценката е дека на европскиот континент популацијата на роми број 10 милиони жители, од кои приближно 6 милиони живеат во Европската Унија, а околу 4 милиони во земите од регионот на Југоисточна Европа. Со тоа ромите представуваат и практично најголемото етничко малцинство во Европа, кои и покрај сите напори се уште се соочуваат со предизвици во остварувањето на нивните права, меѓутоа се соочуваат и со дискриминација и маргинализација. Според податоците од последното регионално истражување за положбата на ромите, само 21% од нив се вработени во однос на 40% од нивните соседи од другите етнички заедници. Истовремено, 71% од ромите работат непријавени, додека кај останатите тој процент е 17, се уште важат за најсиромашната и најнеобразована популација, како кај нас, така и во светот.